Најдоцна до крајот на јуни Штип ќе добие затворен базен кој е лоциран во населбата Суитлак. Вчера објектот беше ставен во водоводниот систем, а другите активности се во тек. Министерството за спорт преку економскиот оператор кој што е задолжен да го заврши овој објект, е веќе во координација заедно со локалната самоуправа, јавното претпријатие Исар. Овде деновиве се изврши приклучок на водоводна мрежа со која што ќе се полни овој објект. Наоколу, исто така, локалната самоуправа ќе го уреди целиот простор околу објектот за затворениот базен. Очекувам во првата половина на 2025 година истиот да биде завршен, пуштен во употреба и крајни корисници пред се да бидат дечињата од училишна возраст. Паралелно, Штип ќе го добие и првиот авантуристичко-адреналински забавен парк. Во првата половина исто така на 2025 година е Штип да добие една содржина која што ќе биде прва во државата. Во рамки на паркот Кртеке се предвидува Штип да го добие првиот авантуристичко-адреналински парк со содржини кои што ги нема во државата. Навистина една содржина, еден парк кој што ќе привлече сигурно големо внимание не само за нашите сограѓани, туку и за многу гости од страна.